Повторно ни се случува гинување на животните во зоолошката градина. Првичната реакција на јавноста во случајот со птиците во зоолошката беше за нехуман третман од страна на вашите инспектори, кога се појави, нели, тоа. Што сега се случува? Имаме угинување повторно на животни и кои се тука вашите ингеренции? Дали ја посетивте зоолошката градина и дали има некакви првични анализи? Најпрвин да го демантирам тоа дека нашите инспектори влегле и нашите инспектори, нели, ги уништиле, како што беше во некои медиуми искажано тогаш. Беа присутни наши инспектори, меѓутоа службите во зоолошката градина тогаш тоа уништување си го направија како што си го направија. Во однос во последните Да, меѓутоа вие сте гарант за благосостојба на животните. Сепак не смеевте да дозволите да се случи тоа. Од страна на вработени во зоолошката, ако биле вработени. Меѓутоа, пак ќе кажам, и одговорноста тука е на зоолошката градина, на надлежните На операторот, како што беше да. Да. Во однос на последните случувања во изминатиот период, каде што имавме, нели, сибирски овни, претходно имавме лами, сега имаме најнов случај со угинат јагуар. Така. Ние резултатите ги добивме од Факултетот за ветеринарна медицина, каде што наш инспектор постапи согласно биосигурносните мерки и во иднина, во однос на животните лами, од овие одгледувалишта ќе имаме ретестирање на болеста туберкулоза. Што значи ќе се земат нови тестирања да се види целото одгледувалиште како е.